За да се преживее со една буџетарска плата и инвалидска пензија, математиката треба да биде на прво место. Со собирање или одземање на мерџанови им започнува денот. Не сум поразлична затоа што имам хендикеп. Може би сум поразлична затоа што имам поинаков поглед кон животот. Поинаков предизвик кон животот. Është fakt se kemi kuptuar shumë vonë Islamin, ku feja Islame me të vërtet kërkon prej neve si musliman të jemi të arsimuar, të jemi në jetën shoqërore, të jemi njëherë të kemi individa. I mislam dhe ka unaj prost nash naro që si të, ajde vje pravoslavnike, prosti, to i golem delod, nego iskreno veru. Верниците со кои разговаравме, длабоко во себе ја носат пораката запишана во светите книги, а тоа е толеранција кон другата религија. Како да се оствари заложбата од рамковниот договор за почитување на мултиетничноста на Македонија, а при тоа да не се намали неговата суштина, заштита од мајоризација. Ние меѓу заедниците мислам дека сме секогаш спремни за соработка, за соживот, нарочно вака во една мултиетничка средина. Bolje da bismo sam, bez Aleksa, bez nika, bez ništa. O, baš nije dobro, mogu reći. Европската Унија ќе се обиде да му помогне на Косово да изгради стабилни и демократски институции.